се надвикуваат за да се слушнат. Се чистат штом ке влезат од надвор. Мештаните на Шарпланинско, Орашје и Старо село ги чувствуваат ефектите од работата на каменоломите. Секој дневието им минува во бучава прашина и вибрации како последица на локалниот ископ. Сведочат како ветерот разнесува честици кои се лепат на овошките, а ги загадуваат и подземните води и почвата. Ким се суши времето и ветар има, ние овде не можемо од прашината да ни надвор, ни прозорите да го отвараме во кучата, нито алиштите да ги сушиме надвор. Тоа е нешто некако не е вред. Од ИГМ Вратница локален каменолом велат дека се свесни за проблемот и настојуваат да го решат. Како компензација за спокојот, селаните имаат повластени цени на нивните производи и вработување на 40-тина луѓе. Новите погони што ги градиме и што ги оспособуваме се со филтри за отпрашување, што значи дека тука нема никакви проблеми за загадување, за стварање на прашина. Но едно стои на хартија, друго е во реалноста, велат селаните. Кучите кои се во близина на рудниците имаат проблем и при пукане, се пукаат и зидови, се тресат кучите и значи едноставно немаат мир луѓето. Првата сепарација почнала со работа во далечната 1976 година. Од тогаш до сега, велат локалните жители на потегот околу двете села, активно работат 5 каменоломи. Бројот на концесии за ископ на минерални суровини од година в година расте. Лани се издадени 362, што е за 4 повеќе во однос на 2019 година. Од Министерството за економија велат дека ископот на одредена суровина е диктиран од индустријата за која е наменет. Затоа Граѓанската алијанса за застапување и лобирање разбистри се, бара во измените на Законот за минерални суровини кои се во тек, да се предвидат многу построги критериуми, контрола и казни за концесионерите. Мора уште на самиот почеток, кога се поднесува барање за концесија, во документацијата да стои техничко-технолошки елаборат и финансиска гаранција на концесионерот, за да не се случи потоа препродавање на концесиите и тргување со политичко влијание. Освен тоа, не смее во законот да стои можност дека владата може да додели концесија и покрај редица негативни мислења од други институции и од локалната самоуправа. Не треба да се проширува листата на минерални суровини кои ќе се ископуваат, а надоместоците за концесионерите да се зголемат, бараат од Разбистри се.